Денеска не е стандарден 1 септември, каде што во фокусот се единствено првачињата. Денеска е нов почеток и за сите други ученици, како за основците, така и за средношколците. По речиси две години, во училишните холови повторно ќе се слушне детски џагор. Учениците од четврто до девето одделение се враќаат на настава со физичко присуство, која ќе се спроведува по одредени протоколи. Оправдани се дел од стравувањата за тоа дали доследно ќе се спроведуваат сите протоколи. Но, ако бидеме одговорни и ако сите се поддржуваме, убеден сум дека ќе имаме заеднички успех. Образованието не е како сите други сектори. Училиштето не е кафуле во кое доаѓаш и си одиш, или маркет од кој ги купуваш потребните продукти и си заминуваш. Тука се стекнуваат нови знаења, навики. Во овие дворови се раѓаат првите другарства. Тука се градат новите генерации. Затоа, пристапот кон образовната сфера мора да биде поинаков. Затоа, да дадеме шанса и одговорно да ја почнеме учебната година. Почитувани наставници, директори, административно-технички кадар. Искрено ви благодарам за целиот напор кој го вложивте овие години. За тоа што се прилагодивте на онлајн настава, но правевте и многу работи кои реално не се во вашиот делокруг на работа. Сѐ со цел да се помогне и учениците полесно да го совладаат материјалот. Општина Карпош е тука за што и да треба. Имајте среќна и успешна учебна година. Бидете позитивни, но во духот и во совладувањето на новите предизвици, а не на COVID-19. Вакцинирајте се и останете во добро здравје.